Денеска нашиот сон е да направиме функционална држава. Држава што ќе биде поурнек на сите демократски и развиени општества во светот. Мора да направиме држава во која ќе владее правото. Држава со економски просперитет за сите граѓани и во која нема да се делиме. Порача заменик претседателот на владата Кочо Ангјушев од Пелинце. Во обраќањето по повод Илинден, Ангјушев апелира да ја градиме Македонија како граѓанска држава, слободна татковина на сите граѓани и на сите етнички заедници. Според него се менуваат и треба да се менуваат владеачките гарнитури во една демократска земја, но она што треба и мора да биде заедничко за сите е честната намера и посветената работа за доброто на сите граѓани. Илинден е еден, но тој два пати блеснал во македонската историја. Прв пат во 1903 година блеснал како звезда водилка низ 20 век, точно на неговиот почеток. Блеснал во Крушево, највисокиот град на Балканот. Желбата за сопствена држава си ја побарала својата реализација и би Крушевска република прва на Балканот. Вториот пат Илинден блесна во 1944 година во манастирот Свети Прохор Пличински, каде се одржа првото заседание на АСНО. Многу историски датуми и процеси, и символично, но и многу повеќе реално, го одразуваат континуитетот на државотворната историја и стремеж на граѓаните, на народите на Република Македонија да создадат сопствена држава. Но она што треба и мора да биде заедничко за сите владеачки структури е честната намера и посветена работа за доброто на сите граѓани. Ангјушев уште еднаш ги пренесе јасните прецизни пораки и поддршката од стратегиските искрени пријатели од Европската Унија, искажани на самитот во Трст, дека Македонија, граѓаните, новата влада, собранието и целото општество има огромна поддршка за спроведување на суштинските реформи и за определбата за интеграција во Европската Унија, да се гледа на пречките како на предизвици кои треба да се решаваат, а не да се одлагаат, да се биде мудар и да се оствари блескава иднина за граѓаните, да се отвори простор за подобра иднина на добрососедските односи со граѓаните на сите држави околу нас, истакна Ангјушев. На прославата во Пелинце беа и пратеници од собранието од ВМРО ДПМНЕ. Ова е Илинден на помешани чувства, затоа што се среќни за празникот, но исто така и секој македонец го допира она што во моментов се случува на Македонија. Тука на Пелинце, за жал, гледаме многу малце луѓе, помалку од било кога, од Куманово, од Крива Паланка, од Старо Нагоричане, од Кратово, од Пробишти под Скопје. Исто така, на денот на востанието на македонскиот народ, тука во Пелинце, ниту еднаш не беше спомнат македонскиот народ. Не беа спомнати македонците. На денот на вториот Илинден, од епопејата на народно-ослободителната борба, не беше спомната борбата против фашизмот во официјалните говори. Но Македонија продолжува натаму. Македонија е секое семејство, секој човек, секое катче и секоја населба што љуби Македонија. Живее Македонија, живее Македонија и Македонија повторно ќе се крене. Илинден е подсетник дека македонците се борат за своите правдини, дека даваме порака кон сите граѓани на Република Македонија и едноставно дека Македонија не може да биде покорена. Македонија е слободна и сака да има она што го имаат и другите. Не се согласува на помалку, Македонија има свој идентитет, свое наследство и своја самобитност и слобода. Покрај вице-премиерот Ангјушев на Пелинце присуствуваа и министерот за култура Роберт Алагјозовски, Едмин Деми, министерот без ресор и Агим Нухиу, заменик министерот за внатрешни работи.